Нема позитивен епилог за оризопроизводителите во неделата која што изминува. До очекуваната средба со претставници на Министерството за земјоделие не дојде, а никој оттаму и не ги контактирал за евентуално презакажување на состанок. Се остана најава, а буквално нека ни да не замислат да разговарат со нас. Ние како да се непријатели на оваа земја. Ние не бараме ништо, само тражиме разговор и да го решиме проблемот. Оризарите и овој пат се разочарани, но тврдат дека битката за подобри цени мора да ја добијат. Во понеделник ќе се знае кога и каде ќе блокираат делови од регионалниот експресниот пат Штип-Кочани. Во колку не не удостојат да бидеме приемени или тие да дојдат да разговараме, ние ќе се организираме и ќе блокираме двата правца, експресниот пат и локалниот пат Штип-Кочани, како што беше и од порано. И ни помалку, ни повише. Чим некој нема слух, ние друг избор немаме, освен со протести и ништо друго не ни останува. Проблемот на оризарите е повторно цената на оризовата арпа и белиот ориз, кој сега на нив воопшто не им одговара и бараат 40 денари за килограм арпа и 80 за бел ориз. По нивното барање од надлежното министерство досега сѐ уште никој не се произнел.